Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија од 2, а во него ќе гледате. Од 1 јануари, нов модел за вонсудска наплата на комунални долгови. Дедо Мраз пристигна со хеликоптер на аеродромот во Петровец. Католичките верници денес го прославуваат Банник. Честитка од Иванов по повод еврејскиот празник Ханука. СВР Охрид започна кампања за превенција од злоупотреба на пиротехнички средства. Електромашинскиот училишен центар Светинал Охридски го одбележа својот патронен празник. Промовира на книгата Петар Чаулев, син на ВМРО. Ова се само дел од најавите за настаните кои ги обработувавме денеска. По продолжение, трите топ настани кои го одбележа денешниот ден. Од 1 јануари, извршителите нема да блокираат сметки за неплатена струја и вода. Католичките верници денес го слават Банник, ден пред Христовото раѓење. FBI предупредува на терористички напади врз цркви за божикните празници. Од 1 јануари стартува вонсудската наплата на долговите за комунални услуги. Со тоа граѓаните кои им должат на комуналните предпријатија ќе се спасат од ненајавеното блокирање сметки и од плаќање неколку пати повеќе од главниот долг кога ќе им дојде извршител. Со новиот закон за извршување кој треба да започне со примена од 1 јануари 2017 година се воведува нов модел на вонсудска наплата на долгови кои произлегуваат од сметки за комунални услуги. Познавачите велат дека драстично ќе се олеснат правилата на должниците, а со тоа и притисоците врз извршителите. Сметките за наплата на комунални услуги кои што имаат соопределена вредност, значи за струја и за паногрејање до 6000, а за останалите за кабелска и за телефони и за хигиена во стамбените згради за сметките до 2000 денара. И тогаш ќе мора вршителот на тие комунални услуги да побара од извршителот вонсудска наплата. Извршителот што ќе направи во тој случај, ќе изготви писмена покана, ќе ја достави до должникот со, да така кажам, обид да го убеди должникот дека е најдобро сега да ја плати долгуваната сума, затоа што понатаму, ако тоа не се случи, дакле што понатаму, ако не е успешно вонсудското наплатување, тогаш веќе не можеме да ги избегнеме нити адвокатските, нити нотарските трошоци и се разбира извршителските трошоци во целосен обем. Покрај вонсудската наплата на долговите за комунални услуги, дополнително има промени и во полагањето на извршителскиот испит. Се воведе нов налог за извршување, кој што имаше по медиумите, вели не може повеќе да бидете блокиран без известување претходно и така натаму, не би се согласил дека тоа баш добар опис на тој нов налог. Станува за налог за извршување кој што ако должникот него почитува, нема веднаш да му се блокира сметката или платата, туку ќе треба да се издаде нов налог. Од таа причина овој новиот налог како да наликува малку на покана за плаќање, тоа сепак не е тоа. Налогот е средство за присилно извршување и тој ќе мора да биде почитуван, но што е добро е дека должникот нема да биде ставен, да така кажам, пред свршен чин, туку ќе има време, известен период да се подготви, да ги спреми парите и да го врати долгот. Инаку во моментов во Македонија работат околу 100 извршители. Најголемата наплатена сума досега е 9,5 милиони евра. Најчести должници се физичките лица во делот на неплатени сметки за струја, парно и телекомуникациски услуги. Повеќе од 450 деца со особен интерес го проследија символичното пристигнување на Дедо Мраз со хеликоптер на армијата на Република Македонија на воениот дел од аеродромот Александар Велики. По пристигнувањето, Дедо Мраз на дечињата им подари новогодишни пакетчиња. Традиционално, како и секоја година, воздухопловната бригада при АРМ им додели новогодишни пакетчиња на децата на загинатите војници и останатите припадници на оваа бригада. Оваа препознатлива манифестација се одржува во пресред на новогодишните празници, а за најмладите е посебно атрактивна, поради символичното пристигнување на Дедо Мраз со воен хеликоптер од составот на воздухопловната бригада во оваа касарна. Во новата 2017 година, Дедо Мраз на граѓаните на Република Македонија им посакува многу здравје, среќа и благосостојба. На децата да бидат умни, да ги слушаат родителите и да имаат весело и безгрешно детство.
Најмалите со сјај во очите се сликаа до Дедо Мраз, со Мики и Мини Маус, а потоа им се доделија пакетчињата. На полигонот беа изложени и хеликоптерите и авионите на воздухопловната бригада, на кои најмногу се израдуваа децата кои беа присутни. А католичките верници денес го прославуваат банник Киро Стојанов, бискупот Скопски и апостолски екзарх во Македонија, упати честитка по повод утрешниот празник Божи кој го слават католичките верници и посакува во овие празници сите да имаат отворено срце и чувствителна совест да се помогне на оној кого му е најпотребно. Римо-католичката црква и сите христијански цркви што времето го сметаат по Грегоријанскиот календар, денеска го прославуваат Бадник, ден пред Божик. Киро Стојанов, бискупот Скопски апостолски екзарх во Македонија, упати честитка по повод празникот Божик, кој утре го слават граѓаните на Македонија со католичка вероисповед. Го празнуваме роден денот на Исус Христос, како Богочовек, но тој според своето таинство се идентификува со секого, а пред се со сиромашното, безпомошното и отфрлено дете. Света мајка Тереза не подсетува дека да се люби човекот значи да му се помогне тој да се спаси, да се люби таков каков што е, а пред се да се люби сиромавиот и оној кој е на маргините на општеството. Во христијанството се верува дека Христовото раѓање донело светлост на вистината за човековиот род и дека со тој настан е исполнето старозаветното пророштво за раѓање на Спасителот. Посакувам во овие Божикни празници сите вие да имате отворено срце и чувствителна совест за потребите на оние покрај вас кои имаат право на човечко достоинство, да им помогнеме. На тој начин нека Исус низ вас и овој Божик се овоплоти, зашто некому сте му помогнале да биде и да остане човек. Божик, 25 декември, по Грегоријанскиот календар, го прославуваат Римокатоличката црква, протестантските цркви, како и некои православни цркви кои прифатиле ново сметање на времето. Комисијата за односи со верските заедници и религиозни групи упати честитка до сите верници од католичка вероисповед и бискупот Скопски и апостолски екзарх Киро Стојанов по повод големиот празник раѓањето Христово Божик. Во честитката се вели: Празникот раѓањето Христово Божик е символ на радоста, заедништвото, мирот и благосостојбата. На денешниот ден, срцата на милиони верници се допрени од радосната вест за раѓањето на Спасителот, Исус Христос. Не постои поголем празник кој побудува толкава радост, љубов и хармонија, кој обединува и сближува со силата на љубовта и верата, како празникот на Божиото раѓање. Универзалните вредности на овој празник, љубовта кон ближните, споделување тој милосрдието се духовен патоказ во животот не само на секој христијанин, туку и на секој човек воопшто. Тоа се вредности кои сите заеднички треба да ги негуваме за остварување на мирот и општата благосостојба во градењето на светла еднина за нас и за нашите поколенија, се наведува во честитката. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов по повод еврејскиот празник Ханука упати честитка до госпоѓа Берта Романо Николич, председател на еврејската заедница на Република Македонија, како и до сите припадници на еврејската заедница во Република Македонија. Во честитката се вели: Почитувана госпоѓо Романо Николич, ми представува особена чест и големо задоволство вами на припадниците на еврејската заедница во Република Македонија да ви го честитам предстојниот празник Ханука. Ханука е празник кој ја слави победата на макабејците над грчко-асириската војска, но тој го слави и триумфот над темнината и над злото, победата врз тиранијата и страдањата низ кои поминал еврејскиот народ. Следните 8 дена во кругот на фамилијата, палејќи ги свеќите на менората, ќе се празнува слободата, заедницата и историјата. Славејќи го споменот на празникот на светлината, го негувате наследството на вашите предци, но и традицијата и
и вредностите за еднаквост и за слобода. Во деновите кои следат, вам и на сите припадници на еврејската заедница, ви посакувам празникот да го минете во весела семејна атмосфера. Хак Ханука Самејах, се вели во честитката на председателот Иванов по повод еврејскиот празник Ханука. Се ближат новогодишните празници, кога најактуелни се петардите и другите пиротехнички средства. Нивното купување и активирање е законски прекршок за кој е предвидена глоба од 200 до 500 евра, а за набавувачите и дистрибутерите и затворска казна до 3 години. Купувањето и активирањето петарди или други пиротехнички средства на јавни места, на улица, во дворови, во влезови на стамбени згради представува законски прекршок за кој е предвидена глоба од 200 до 500 евра. Доколку се набавуваат и дистрибуираат на пазарот, тоа представува кривично дело за кое е предвидена парична казна или казна затвор до 3 години, а родителите на малолетниците што не навршиле 14 години ќе мора да платат од 600 до 800 евра, доколку нивните деца пукаат петарди. Секторот за внатрешни работи Охрид започна со контроли со цел превенирање, но и санкционирање на правните и физичките лица кои неовластено продаваат и користат петарди и други пиротехнички средства. Во контактите со децата, но и со повозрастните полициските службеници укажуваат и на родителите дека лоша услуга се прави кога на децата им се дозволува купување на пиротехнички средства. Напоменуваме дека и во репресивното делување во оваа насока СВР Охрид ќе поднесува пријави против правните лица кои што нелегално таргуваат со пиротехнички средства, но и против физичките лица кои што дозволуваат да се купува и да се користи пиротехника. Под мотото «Биди звезда, не фрлај петарди», СВР Охрид го отпочна проектот превенција од злоупотреба на пиротехнички средства. Полициски службеници од Оделението за превенција се присутни пред се во школските центри, во случајот во основните училишта, каде што низ еден проактивен пристап со учениците се објаснува што се петардите, каква опасност, всушност представуваат петардите и на кој начин ќе треба децата пред се да се заштитат од ваквата пиротехника, која што е исклучително опасна. Само да напоменам како илустрација дека пред 3 до 4 дена од пиротехника во Словенија настрада дете, неговите дланки се ампутирани и тоа е трајна последица. Во Мексико пред неколку дена на пазар за пиротехника имавме експлозија во која што 30 лица го загубија животот, додека 70 се тешко повредени. Освен превентивните, полицијата презема и репресивни мерки. Како што вели портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски, ќе се поднесуваат пријави против правните лица кои нелегално трговаат со пиротехника, но и против физичките кои дозволуваат да се купува и користи пиротехника. Најмладите охриѓанчиња денеска на градскиот плоштад испратија новогодишни пораки за безбеден сообраќај. Токму со денешната активност новогодишни пораки за безбеден сообраќај, Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата на град Охрид ја заокружи работата за оваа 2016 година. Днеска во рамките на предновогодишната програма на градскиот плоштад во соработка со детската градинка Јасна Ристеска, најмладите ги испратија новогодишните пораки до сите учесници во сообраќајот. Тие су испишани пароли за поголема безбедност и внимателност во сообраќајот. Излегоа на сцената и на возрастните им упатија серија пораки со кои од возачите на автомобили и другите учесници побараа поголема совесност и одговорност во сообраќајот. Во пресрет на новогодишните божикните празници, најмладите како најранлива категорија учесници во сообраќајот искажа надеж дека нивните пораки ќе допрат длабоко во свеста на секој возач. Со тоа, најмладите уште еднаш го дадоа својот придонес во подигнување на безбедносната култура пред секај возачите на автомобили. Тие апелираат за постигнување на крајната цел, подигнување на јавната свест на возачите за зголемување на безбедноста на децата како учесници во сообраќајот, а со тоа и намалување на бројот на деца жртви
во сообраќајни несреќи, истакна председателот на Обштинскиот совет за безбедност Стефан Димовски. Вози внимателно, ти си одговорен. Детската љубов нема граници, детскиот живот нема цена. Биди совесен возач. Безбедното возење спасува многу детски животи. Внимавај на децата во сообраќајот. Сообраќајот не е игра, учествувај одговорно. Се само дел од бројните пораки што денеска во рамките на предновогодишната програма ги испратија најмладите до возрасните и со тоа посакаа побезбеден сообраќај во 2017 година. Инаку во текот на оваа година Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на град Охрид реализира 20 едукативни и превентивни кампањи за подигнување на степенот на безбедност во сообраќајот и на безбедносната култура кај сите учесници во сообраќајот. Советот се посвети кон унапредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата и посебно за едукација на сите категории граѓани, учесници со посебен акцент на ранливите категории во сообраќајот. Нагласено внимание советот покажа кон најмладите, децата од предшколска возраст и од основните и средните училишта во Охрид, со цел да се зајакнат нивните познавања за безбедноста во сообраќајот, посочи Димовски. Советот во своите активности ги вклучи предшколските и школски установи во општината, соработуваше со службите во локалната самоуправа, јавните предпријатија, полицијата, територијалната противпожарна единица, велосипедските и мотоклубовите од Охрид, Здружењето на пензионери од Охрид и Дебарца, Здруженијата на лица со посебни потреби, Црвен крст, Обштинскиот сојуз на спортови, невладини организации, медиуми и други. Со еден збор, Обштинскиот совет за безбедност се обиде да ја мобилизира охридската јавност и сите граѓани од најразлична возраст, опфаќајќи широк спектар теми од областта на сообраќајната безбедност. Со тоа, Обштинскиот совет за безбедност се обиде да даде силен позитивен импулс, најсликовит едукативен придонес и вистинската посветеност кон подигнување на јавната свест за поголема и поефикасна безбедност во сообраќајот и повисока безбедносна култура кај сите граѓани на Охрид. Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски го одбележа својот патрон, а воено прослави и 50 години од своето постоење. Директорот на ОЕМУЦ Јане Цановски истакна дека во нивното училиште поминале многу генерации, созреале голем број другарства, а излегле и многу успешни личности. Обштинското електромашинско училиште го прослави својот патронен празник, а воено одбележа и 50 години од своето постоење. Раѓањето, созревањето и обстојувањето на едно училиште секако е заслуга на генерации и креатори, наставници, ученици и родители, социјални партнери и институции, истакна Јане Цановски, директор на ИМУЦ. Од самите почетоци, далечната 1966 година па до денес, овој центар успешно подготвува стручно способени кадри од машинската, електротехничката, сообраќајната струка и личните услуги за потребите на стопанството и високошколските институции. И не само тоа, ученикот е центар на сите наши заложби, а ние како тим се трудиме да пружиме квалитетни образовни услуги. Цановски вели дека електромашинското училиште е училиште во кое поминале многу генерации, созреале многу другарства, љубови, односно училиште од кое излегле многу успешни личности. Центарот негува блиски односи, релации со родителите на учениците, соработува со локалната земница, но и воспоставува и одржува соработка со предпријатијата, во кои учениците реализираат дел од практичната настава и во кои има можност да се вработат по завршувањето на образованието. А нашата визија е секако да ги следиме современите текови, да создадеме една безбедна и креативна средина со современа образовна технологија. Ние се вложивме со многу мигови, а верувам дека уште многу генерации во иднина ќе придонесат за вековно траење на нашето училиште, додава Цановски. На 92 годишнината од убиството на Петар Чаулев во Милано, Италија, во Охрид беше промовирана книгата «Петар Чаулев, син на ВМРО» од доцен доктор Никола Митрович Бабе. Книгата расветлува досега непознати факти за Чаулев, за неговиот живот, семејството, револуционерна борба, се до неговото убиство, но и потоа.
Во спомен куќата на Христо Узунов во Охрид беше промовирана книгата Петар Чаулев, син на ВМРО, од доцент доктор Никола Митрович Бабе. Во книгата се содржани и прикажани различни историски премрежја, како и начинот со кој Петар Чаулев се справува со револуционерните предизвици. Сметам дека ова дело мора да го има скоро секое семејство во Охрид и пошироко, се со цел да го види ликот и делото на Петар Чаулев. Би рекол дека ова дело е на околу 300 страници напишано и ми требаше околу половина деценија, односно 5 години за целосно да истражувам. Истражував на повеќе места, меѓутоа доста и од историчарите ми помогна во обработка на ова дело и сметам дека на еден начин представува и подарок за градот Охрид. Подарок, се надевам, кој ќе остане низ вековите да го вековечува ликот и делото на Петар Чаулев. Книгата представува согледување на револуционерниот тот на охридскиот војвода Петар Чаулев. Посебно ме радува што за тројцата илинденци великани охридски, Христо Узунов, Методи Пачев, и еве сега излезе книга и за Петре Чауле, научна книга, која не доведе до едно историско видување, сознанија, не само за нас генерациите, туку и за идните млади генерации, дека во Охрид, во Охридската револуционерна организација, за време на Илинденското востание значат многу. Промоцијата на книгата се совпаѓа со 92 годишнината од убиството на Петар Чаулев во Милано, Италија. Капитенот на македонската ракометна репрезентација Кирил Лазаров и нашата најдобра тенисерка Лина Ѓорчевска се најдобрите спортисти на Македонија за 2016 година, прогласени вчера вечер на свеченоста во Македонскиот народен театар во организација на Сојузот на спортови на Македонија и Агенцијата за млади и спорт. Во изборот на Агенцијата за млади и спорт и Сојузот на спортски федерации, Кира Лазаров и Лина Ѓорчевска се прогласени за најдобри спортисти на Македонија за 2016 година. На церемонијата која се одржа во Македонскиот народен театар, капитенот на ракометната репрезентација Кира Лазаров по трет пат ја доби наградата за спортист на годината. Лина Ѓорчевска пак за успешните настапи на тениските терени изминати ве 12 месеци е прогласена за спортистка на годината. За најдобар тренер во Македонија во 2016 година беше прогласен селекторот на младата фудбалска репрезентација Благоја Милевски, и ова беше сосема очекувано по историскиот пласман за црвено-жолтите на Европското првенство во Полска. За извореден настап на квалификациите, млада репрезентација на Македонија е прогласена за најдобар машки национален тим. Најдобрите во македонскиот спорт за 2016 година се Кирил Лазаров ракомет, најдобра спортистка Лина Ѓорчевска тенис, најдобар млад спортист Филип Талевски, најдобра млада спортистка Моника Пендаровска карате, најдобар спортист на лице на инвалидитет Оливера Наковска Биковска стрелаштво, најдобар тренер Благоја Милевски фудбал, најдобар машки национален тим фудбалската репрезентација на Македонија до 21 година, најдобар женски национален тим ракометната репрезентација, најдобра национална спортска федерација карате федерацијата, најдобар училишен спортски клуб основно училиште Гоце Делчев општина Илинден, најдобар училишен спортски клуб од средни училишта основно училиште Гоце Делчев Куманово, најдобар колектив во универзитетски спорт женски карате тим од универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија одва го следевте првото саботно издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на одва телевизија.